Бушави глави. Облеката е направена од памук, од полиестер, од каенина и така тие три се мешаат најмногу. Памук, волна, платно. Облеките можат да бидат направени од свила, памучни, од каенина, од каенина, полиестер и од свила. Облеката која ја носиме може да биде од волна, ткаенина, природна свила, памук. Облеките се направени од ткаенина, волна. Облеките се направени од крзно, памук, ткаенина. Нашата облека е еден материјал од ткаенина. Нашата облека е од памук, од ткаенина или од некои други вештачки материјали. Нашата облека е од памук, а може да биде и од волна. Па најпријатно за носење во лето е да си носиш по кратки ракави мајци, по прерамки кога одиш на плажа негде и така. Бушави глави! Најскап материјал е природната свила од ткаенина. За спортување облеката треба да биде од материјалот ткаенина. Нешто што ја впива потта. Нас на децата ни дава во школа материјали да не се потиме од памук, од ткаенина и тоа. Тоа е најлесно да се чувствуваме комфортно. На бебињата, на малите бебиња гледаат обавезно да биде памучна облеката. На сека етикета пишуваат каков состав се лиштат и на колку степени треба да се перат. Најмногу ќе подиш кога носиш полиестер. Зависи каква облека сакаме, така ќе купуваме. На бебињата им купуваат памучна гардероба, затоа што таа најбаво се пере. Зависно кои материјали ги сака, такви и се купува. Поскапите работи играат улога, така повредни се, зашто се поскапи. За нив и материјалот е квалитетен. А за свадби носиме други материјали. Исто и за во школа носиме памучна гардероба. Некогаш жените сакаат да носат лесна гардероба. Од памук, бидејќи тој најлесно се пере. Сами треба да си го бираме материјалот тој што најмногу ни одговара. Значи, во денешно време веќе од што нема материјали. Бушави глави! Ке кажаме на мудрост. Не е мудрост, туку е стара изрека, кој пее зло не мисли. Бушави глави!